Добро утро, луѓе. Како сте ми? Ево, ги трпите жештиниве. Пекалштина. На мене врска. Не е тоа тема на денешното видео. Во денешното видео ќе пробам да откријам што е логото на Eiffel Studio. Мене многу пати ми личело на пиперка, ми личело на јаготка, но што е всушност тоа? Според Дидиер, кој што е креатор на Eiffel Studio, првично логото било базирано на јаготка. Значи, и концептот бил направен од Дидиер. Вториот пат, логото било базирано на пикселна графика, а подоцна било направено во графика која што наликувала на векторска. После логото еволуирало па во овошје, кое што било помеѓу манго и јаготка. И на крајот испаднало да личи најпоќе на персимон, односно на кинеско јаболко. Па и на вистина, кога ќе споредите слика од кинеско јаболко или персимон и логото на Eiffel Studio, може да се види дека личат. Така да, можно е да е персимон.